Добар ден. Точно на време и денеска под мотото мислете на себе, вашата здрава навика Фактор здравје е тука да ви ги даде новите аспекти, новата можност за заедничко комуницирање и конечно на што е најважно, а тоа е гостинката чие што представување следува во продолжение. Почетокот и преди се ќе го отстапиме на рубриката Истражувањата докажа. Еве ги деталите. Во оваа рубрика денеска ќе зборуваме за трансплантацијата на црн дроб, една од најчестите терминални фази, односно она што се случува кога ќе откаже функцијата на овој кој што е еден од петте највитални и најважни органи во човековото тело. Ке пациентите со тешки заболувања на црниот дроб, тоест во крајна или терминална фаза, трансплантацијата е единствена опција. Постои трансплантација од жив дарител и кадаверична трансплантација. Станува збор за црн дроб добиен од лице кое починало од мозочна смрт. Успешната трансплантација или пресадување на црн дроб овозможува нов и квалитетен начин на живот. Истражувањата докажаа дека по пресадувањето организмот на тие лица настојува да го отфрли црниот дроб, зашто го препознава како страно тело. За таа цел лицата имаат кои што имаат пресадено или трансплантирано црн дроб, доживотно треба да земаат имуносупресивни лекови, тоест лекови против отфрлање на пресадениот црн дроб. А како надоврзување на темата, лицата кои што имаат пресадено или трансплантирано црн дроб и тоа како треба да внимаваат на имунолошкиот систем и неговото високо ниво, а освен овие лица, имунолошкиот систем треба и тоа како во текот на целата година да биде висок и доволно одбранбен за да не дојде до тешки заболувања, други болести или состојби или на некој начин да се превенира и зачува здравјето во целина. Да, денеска сме во зелено покрај сценографијата и она што денеска го имаме во зелената боја што ќе ви го преточиме е во контекст на темата антиоксиданси, кој што се најдобра превенција од болестите на модерното време. Кога зборуваме за антиоксидансите и превенцијата, и тоа како во Фактор здравје сме давале аспекти и ќе зборуваме од различни агли, но денеска првенствено ќе зборуваме за превенцијата, зошто антиоксидансите и кој антиоксиданс пред се е најрепрезентативен и најпрепознатлив во глобални рамки. Сите овие детали и многу повеќе на оваа тема денеска ќе дознаете од магистар фармацевт Славица Јуруковска, која што е раководител и главен фармацевт во веледрогеријата Викторија Вајт од Скопје. Добар ден и добро дојдовте во Фактор здравје. Добар ден, поздрав до вас и поздрав до гледачите на телевизија 24. Благодарам во нивно име и пред се мое задоволство е што денес има можност да ве представам пред публиката. Разговорот и деталите ќе почекаат, односно ќе ги презентираме по првиот блок реклами во кој што ве поканувам и вие како и ние да обоиме се во зелено и да зборуваме за превенција како најдобар начин за отсутство на некои состојби или болести во целина. Изберете VIP Family Hero и добите неограничени разговори и SMS кон сите мрежи и 3 гигабајти интернет за само 599 денари месечно. Повеќе за вас. VIP. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете G132 Plus Natural. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите. Особено на повозрасните. Земете G132 Plus Natural и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател.
Zašto ste cijeli život na dijeti, a niste uspjeli postići svoje željene rezultate? Probali ste sa smanjenjem kalorija, izbacili ste masno, jeli više voća, žitarica, ali nije bilo dugoročnog efekta. Vrijeme je da probate nešto sasvim drugačije, staviti masti u fokus vaše ishrane. Predstavljam vam liposukcijsku ishranu, jedinstvenu dijetoterapiju sa kojom možete skinuti 7 do 10% od svoje početne tjelesne mase za samo 2 nedjelje i to bez gladovanja. Zato krenite odmah i učinite nešto dobro za sebe i svoje zdravlje. Izberi VIP Family Hype i dobij 6 GB internet i neograničeni razgovori vo VIP za samo 449 denari mjesečno. Poveće za vas. VIP. На тема антиоксиданси, најдобар начин за превенција од болести, денеска во Фактор здравје зборуваме со магистер фармацев Славица Јуруковска, специјалист по фармакоинформатика и воедно раководител и главен фармацевт во веледрогеријата Викторија Вајт од Скопје. Со оглед на фактот дека одамна не сме се виделе, а вашата веледрогерија секогаш изненадува и има новини и новитети, што е она што е актуелно и со што можеме да ја почестиме македонската јавност? Па како што се запознати гледачите на телевизија 24, а и сите граѓани на Република Македонија, Викторија Вајт е фирма која се занимава со превенција во лекување на сите болести. Тоа значи дека имаме некои новости во смисла на тој факт, а тоа е што најново сега познатиот наш веќе добро етаблиран производ G132 Plus Natural или меѓународот познат како зелено пакување стана граничен производ. Истото тоа се случи и со новиот производ G-Kids, кој од неодавно, од пред 2-3 месеци, се веќе гранични производи. Значи не се веќе додатоци во исхрана, туку како што рековте регистрирани да. Како гранични производи, што тоа значи? Па да, тие беа регистрирани како додатоци во исхрана, меѓутоа нашиот тим на компанијата International Health, во смисла на компанија, сме дел, Викторија Вајт е дел од компанијата International Health, работевме многу во областа на здравствени тврдења, така да со новите сознанија со кои дојдовме, со новите клинички студии што ги направивме, повеќе не можеше да бидат нити G-зелен, G132 плюс натурал зелено пакување, нити G-кицо да спаѓат во групата на додатоци и исхрана, тие станаа гранични производи. Тоа беше согласно законите кои што се во редовна процедура во Република Македонија. Значи, некој производ кој што има веќе докажани научни студии, дека не може да бидат повеќе додатоци во исхрани, стане гранични производ. Тоа значи дека сега во пакувањето на G-Kids и на G132 Plus Natural, нашите консументи, да не речам пациенти, ќе имат и внатрешно патство за граничниот производ. Тоа значи дека ќе биде опфатено се оно што се однесува од нивниот состав, делување, кој треба, како треба да го делува и се оно што значи граничен производ. За составот сме зборувале и за G-Kids и за G-Natural зелено пакување, но на тоа ќе се навратиме подоцна. Мене ме интересира оно што е ново, актуелно и предпоставувам по логиката на нештата, ова е чекор повисок или ниво повисоко во однос на граничниот производ, како што ги представивте двата препарати. Кои се индикациите? Дали веќе сега може и јавно да зборуваме за тоа кога може да се употребува? Да, секако. Граничниот производ, како што нагласив, имат внатрешно упатство. Што ќе биде така, содржано, нели? Содржано, да. Дел од пакувањето ќе биде на G132 плюс натурал зелено пакување и G-кицот. И тука ќе бидат истакнати се оно што треба да биде водич за да може да го користат пациентите. Тоа, за да стигнеме до граничен производ, тоа ми беше макотрпна работа. Да, и што ве потикне, ве, како дел од групацијата International Health. И G132 плюс натурал зелено пакување е веќе 7 години на пазарот, а G-Kids-от е малце помалце. Тоа не натера да работиме многу на нивно воздигнување, со тоа што сакавме веќе да издвоиме здравствени тврдења. Значи, конечно да им кажеме на нашите консументи
кога и како и зошто треба да го користат Г132+ Натурал, зелено пакување и Гекицот. Јас во моето излагање можам да кажувам зелено пакување, затоа што е тоа препознатлива боја на нашите препарат. Затоа јас реков, сите сме денес во зелено. Да, и обично нашите консументи вика, дајте ми од зеленото пакување, а Г132+ Натурал малце го имат подзаборавено. А и поедноставно е? Да. Е, па сега јас можам да се пофалам со најновите сознанија кои што се објавени во Global Medical Discovery, тоа е една изузетна база на податоци, каде што се објавуваат најнови некои истражувања од областта на медицината. И тука беше објавена статијата која што кажува дека Г132+ Натурал, зелено пакување, дека има една субстанца која се вика 3-3-хидроксилгермилпропаноична киселина, која што е добиена со хидролиза од овај препарат, а која во иднина може да представува таргет на рецептор на лек. Тоа е едно нешто ново, кое што ни дава за право да кажеме дека Г132+ Натурал е еден единствен антиоксиданс кој ги има тие својства, кои поволно делуваат во таргетирање на лековите на пациентите. Јас кратко да подсетам и да ги поканам сите оние кои што се пред малите екрани, дека 6091924 и 6091925 се директните телефонски броеви кои што ви овозможуваат контакт со нас денеска во Фактор Здравје, во емисијата во која што главна тема ни се антиоксидансите како најдобар начин за превенција на болести. Кратко подсетувам дека ваша прецегостинка е магистер фармацевт Славица Јуруковска, која што е специјалист по фармакоинформатика и воедно раководи и главен фармацевт во веледрогеријата Викторија Вајт од Скопје. Споменавте и уште еднаш би сакал да подсетам она што и јас го истражував и го знам и драго ми е што ги имам тие сознанија дека Г-Натурал зелено пакување, рековте вие, природен препарат со 5 компоненти, ресвератрол, сулфурафан, матичен млеч, реиши печурка и ликопен. И она што особено ме интересира, видов на PubMed, која што е нели најголема база на научни студии и клинички потврдени испитувања, ќе ми дозволите само да прочитам дека неговото антипролиферативно дејство делува на 3 канцерогени клетки, односно на 3 типа на канцер или рак, тоа се простата, дебелото црево и дојката. Да почнеме од овие најтешки малигните болести. Што всушност прави овој антиоксиданс? Да, како што знаете, Г132+ Натурал е јапонска формула и представува изузетно јак антиоксиданс. Кога ќе се збора за антиоксидансите, мора да се споменат и тие слободни радикали, кои што се предизвикувачи уствари на болести во организмот. Здружението на имуноонколози на ниво на Европа конечно дојде до ставот после многу дискусии дека слаб имун систем значи заболување и дека канцер клетките се јавува тогаш кога има намалување на имуниот систем, тогаш кога клетката останува без кислород, значи кога не може да ја врши својата функција. Врз основа на тие тогашни мнения од имуноонколозите, нашиот тим на медицински стручњаци од International Health се зафатија со работа и извршија една студија која се работеше во Белград и се работеше на 3 вида на канцер клетки од дебело црево, од простата и од дојка. Се реагираше со Г132+ Натурал како многу јако антиоксидативно средство и сите тие резултати беа 2015 година беа објавени во PubMed, за што ние сме многу сретни. Значи, компанијата International Health многу се вложува во медицинските истражувања и сето оно што ќе биде објавено, тоа е објавено врз основа на многу испитувања. И да бидам, да не ве прекинав, повелете. Сакав да кажам да бидеме по-конкретни или уште по-добро разбрани. Кога имаме болест, јасно е, секој бара решение на овој или на оној начин, но оно што е суштинско, што е најважно и нас во Фактор Здраве и вас како компанија ве води, сигурно е превенцијата. Што всушност овие антиоксиданси, Г-Натурал зелено пакување прави во организмот? Кога од една страна превентивно делуваме, кога сме здрави, а од друга страна веќе кога имаме некое заболување. Да, превенцијата е најдобро лечење, да се разбериме, и тука треба да се вложуваат многу големи напори во превенцијата. 365 дена. Апсолутно 365 дена, затоа што ние не знаеме кога ќе се јават слободните радикали во организмот, за да можеме ние тогаш да ги елиминираме или да ги едноставно да им го попречиме дејството.
Тие слободни радикали се ослободуваат во клетката и ја угушуваат клетката. Им го земат кислородот, клетката не може да диши, не може да функционира и клетката пропаѓа. Тие се многу активни, затоа што се неизбалансирани. Со таа своја активност, неизбалансираност, тие влегуваат во системска циркулација во нашиот организам и во една верижна реакција ги уништуваат клетките. Уништувајќи ги клетките, се уништуваат кивата и органите. И тогаш викам дека се јавува болеста. За да не дојде до таква состојба, ние го произведевме G132 плюс Natural, многу јак антиоксидант, јапонска формула, која што делува на ниво на клетка. Тоа е она што го прави посебен G132 плюс Natural. А клетка значи, делува на клетка. Тиво, да. Да, секој ткиво е составен од клетка. Чим делува на клетка, овај наш јак антиоксидант не дозволува слободиот радикал да излези во системска циркулација и да уништува други клетки. Значи, неутрализирајќи ги слободниот радикал на ниво на клетката, G132 плюс натурал и ослободува клетката и ослободува митохондријата, која представува орган за дишење во клетката, клетката диши. Меѓутоа, многу важно и битно, што кога ќе влезе во клетката нашиот јак антиоксидант G132 плюс натурал, тој, давајќи му го електронскиот пар на слободниот радикал, не преминува во слободен радикал, него поминува во една индиферентна состојба и се елиминира во рок од 30 до 48 часа од апликацијата. Ви благодарам за овие информации за останатите болести, начини на делување и што во однос на превенцијата можеме да направиме од сите состојби и болести. Ке зборуваме во вториот дел од Фактор здравје. Тука ќе направиме пауза со вториот блок реклами. Реклами по кои што ве очекуваме и вие да учествувате и да останете докрај денеска со Фактор здравје. Изберете VIP Family Hero и добите неограничени разговори и SMS кон сите мрежи и 3 гигабајти интернет за само 599 денари месечно. Повеќе за вас. VIP. Еј, другари, ево стигува е G-Kids. Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Ćao gejmeri, ево за вас сам донео еден специјални G-Kids. Може? Не содржи шеќер, раствара се у води, куркума му даје наранџасту боју, а природним путем се дошло до ароме брески. Није шала, није вид, стигао је G-Kids! Дозволете стручен тим да ве доведе до посакуваната перфекција. Дермапен, PRP вампирски третман, ласерски третмани, липолиза, ботокс, филери на сите регии со најнови методи. За перфектно убав изглед и здрава кожа, дерматолошко-естетска ординација Дерма Плюс. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Да му се радуваш на секое утро. И само за себе да ги чуваш тајните на секоја вечер. Да откриеш нови светови. И да му покажеш на светот дека можеш и знаеш. Да го зграпчиш секој несовршен момент. Со возбуда да ги пречекаш сите предизвици. Да го живееш животот со полни гради. Да го живееш безгрижно секој нов ден. Затоа што знаеш дека има некој кој секогаш е тука за тебе. Заедно во секоја ваша приказна. 15 години Евролинк осигурување. Утрата се моја оаза. Ретки моменти што ги одвојувам само за себе и нестрпливо го дочекувам денот кој почнува со мирисот на природата. Зашто Нескафе Класик доаѓа од раскошните падини на регионот Еспирито Санто во Бразил, каде што зрната сушени на сонце и потоа темно печени ја чуваат природната свежина и неодоливата арома на кафе, што го прави Нескафе Класик незаменлив почеток на секој мој ден. Природа што ширум ги отвора очите. Нескафе Класик.
Suzana, divno izgleda, što je bili liposukcijska ishrana vidno prijela. Koliko si skinula? 15 kilograma. I što je najvažnije, nema jo-jo efekta. I ja sam skinula 15 kilograma. I tačno onako kako je Kenan rekao, pazi šta jedeš i ništa ti se neće vratiti. Za bistar i čist pogled, za da gledate bez očila, i blizu i daleku. Bezbolno su Excimer laser tehnologija. Zbogovajte se so vašata dioptrija. Imate perde, su efikasni od Faco metod. Brzo i efikasno odstranete go od vašite oči. Lideri vo Makedonija i vo regionot. Evropska očna bolnica, Skopje. Izberi VIP Family Hype i dobij 6 GB internet i neograničeni razgovori vo VIP za samo 449 denari mesečno. Poveće za vas. VIP. Ја продолжуваме денешната тема во Фактор здравје, насловена антиоксиданси, најдобра превенција од болести. И тука користам прилика уште еднаш да ве поканам на 609-1924 и 609-1925. Во однос на фактите кои што денеска ги зборуваме во емисијата и за повеќе, многу повеќе информации и доколку сакате да дознаете и откриете, повелете на www.ih.mk, каде што исто така во контекст на нашето мото «Мислете на себе», можете да откриете факти за сето она што денеска го споруваме. Кратко подсетувам дека гостинка во емисијата денеска е магистар фармацевт Славица Јуруковска, која што е специјалист по фармакоинформатика и воедно раководител и главен фармацевт во веледрогеријата Викторија Вајт од Скопје. Многу факти, многу нешта споменавме, она што особено е важно и што е новитет, рековте дека вашиот препарат Генатурал зелено пакување и Гекиц од неодамна се регистрирани како гранични производи. Кажавме што тоа значи, но ме интересира кои се индикациите полиња или дејства првенствено на Генатурал зелено пакување? Па јас, како што кажав пред малку, најважна е превенцијата во лечење и морам да истакнам дека G132 плюс Натурал зелено пакување и Кекицот представуваат адјувантна супоративна терапија, што значи покрај конвенционалната терапија се земат и овие наши гранични производи. Пошто представуваат многу јаки антиоксиданси, главното делување име во јакнење и во нормално функционирање на имуниот систем. Значи, тука е она главната поента, јакнење на имуниот систем. Како што кажав и пред малце, значи, функцијата на G132 плюс Натурал и Гекицот се одвива на ниво на клетка, што значи дека ја заштитуваат клетката од оксидативен стрес. Заштитувајќи ја клетката од оксидативен стрес, организмот не се чувствува заморен, нити нерасположен, нити болен. Исто така, делувајќи на ниво на клетка, тие ги подобруваат метаболните процеси на клетките, со што доаѓа до нормализирање на метаболните функции на таа клетка, а и параметрите, на тој начин параметрите во крвта. Потоа делува во зголемување на снабдување на клетките во кислород. Знаете дека клетката функционира и здрава ако е само опремена со кислород, за да има нормална функција, тогаш кога имаме недостаток од кислород, клетката изумира. А имаме недостаток од кислород, кога имаме појава на тие слободни радикали. Зато викаме дека нашиот производ, G132 плюс Натурал, делува на ниво на клетка. Делувајќи на овој начин, на ниво на клетка, не дозволува тие слободни радикали да излезат во системска циркулација и да предизвикуваат болест. Многу е важно да се каже дека G132 плюс Натурал, нашите испитувања покажа дека има и антимикробна антимикробна дејство. Характеристика, да, тоа значи дека делува на бактерии и на вируси, што мислам дека не постои во Македонија друг антиоксиданс со вакво широко поле на делување. Сакате како да кажете, да, ве прекинав само за момент. Да, со такво широко поле на делување, во смисла делување на клетка и против слободните радикали. Сакате да кажете дека тоа антимикробно дејство или карактеристика значи дека помогу ќе имаме настинка, грип, па во крајна линија и сега актуелни се алергиите? Апсолутно. От и нападнат имунолошкиот систем? Апсолутно. Значи, сите болести, слаб имун систем доведува до некоја болест. Затоа ние викаме дека превенцијата е најдобра заштита.
тие сега сме во фаза на пролет, кога цутат растенијата, тревата, се ве буи зелено и кога се уат алергиските појави кај пациентите кои, за жал, се поголем замав земат, и тогаш се е убаво да се превенира. Меѓутоа, ако веќе се дошло до појава на алергиски реакции, тогаш е убаво тие да се намалат на некој начин, а се намалуваат со јаки антиоксиданси покрај конвенционалната терапија. И превентивно, нели само спрено? Превентивно, апсолутно. Морам да ги спомнам тука и најновите параметри што ги дава Светска здравствена организација, која вика дека појавата на диабетот е во голем пораст, дека од диабет не се поштедени ни малите деца, нити возрастните. И сакам уште еднаш да потенцирам дека во вакви случаи и Светска здравствена организација препорачува, водичите на Светска здравствена организација препорачуваат користење на јаки антиоксиданси, а во овој случај јас морам да го споменам и нашиот G132 плюс Natural, а пак за децата ние G-Kids-от го формиравме како производ кој што е стварно изузетен за деца. Да го слушнеме првото јавување денеска. Добар ден, добро дојдовте во Фактор Здравје. Добар ден. Господине, ве слушаме, во програма сте. Поздрав, парни до емисија и до стигата. Такам да прашам време може да се употребат без пауза. Или не делат да еден месец. Добро. Благодарам за вашето прашање и за вашиот интерес денеска во Фактор Здравје. Кажавте дека овие антиоксиданси, конкретно G132 зелено пакување, може да се користи во текот на целата година, но конкретно временски, како да се зема и ви дозира? Сега ќе му одговориме на пациентот. Драго ми е што се јави пациент. Не мора ни пациент да биде. Не мора пациент, да. Да, може и превентивно. Некако многу тешко тоа ми оди како збор, да. Кога сте фармацевт? Да, како што кажав дека не знаеме кога и во кое време ќе се јават и антиоксиданси, затоа што ние препорачуваме преку во текот на цела година да се користи G132 плюс Natural, и то по една капсула во денот, пред доручек или пред ручек. Навечер не се земат антиоксиданси, затоа што тогаш организмот треба да мирува. Значи, преку текот на цела година, 365 дена во годината. Зошто? Затоа што не појавува кумулативно дејство, лесно се елиминира преку бубрезите во рок 30 до 48 часа. Благодарам за овој одговор на првото јавување. Го имаме веќе и второто. Добар ден. Добар ден. Господине, задоволство е и што вас ве слушаме, во програма сте. Е, така, јас сум сега 58 годишен и пред 3 години имав некои, сумњав некои проблеми со дебелото црево, али се беше исторно. И зимав 3, 4, 5, 6 месеци G132 Natural. Добро. А знама, зимото, кога ме фати еден грип, стигнав до Тамифлу и се чудев како не ме заштити G132. Добро. Значи, таков грип не сум имал во животот. Добро. Дали сте тука? Го слушнавме, значи, она што го кажа како искуство, да го искоментирате, дали може би во некој случај треба дозирањето да се зголеми? Епа тоа сакав да кажам. Веројатно тој го користил, кој што разбрав пациентот, 3 месеци нашиот. 5-6, чинам. 5-6, дека, да. Добро, да. И 5-6 месеци. И веројатно тогаш го примаше по една капсула во денот. Меѓутоа, водичите за користење на G132 плюс Natural како многу јак антиоксидант, звели дека кога имаме некоја патологија во организмот, тоа значи кога веќе имаме некое заболување во организмот, се зема и два пати во денот по една капсула, пред доручек и пред ручек. Така да јас на сите пациенти би им препорачала дека кога има некоја патологија во организмот, тогаш кога има некое заболување, да се зема 3 месеци најмалце, два пати во денот по една капсула, пред доручек или пред ручек. Тоа е многу важно и битно, затоа што ако пациентот веќе бил, да кажам, во некоја состојба, и сега уште вирусното заболување беше плюс надокнада на таа состојба, значи имаме две патолошки состојби во организмот, каде што треба малце зајакнато да се дејствува. Овде ќе искористам само прилика околу дозирањето кај лицата кои што имаат некоја малигно заболување, бидејќи нели хемотерапијата која користат ги уништува и здравите клетки, но како што рековте, овој антиоксиданс ги штити здравите за да не настрадаат или да не ги уништат покрај оние оштетените. Дали тие со малигни болести треба покрај медикаментозната терапија два пати дневно да земаат? Да, малигните заболувања настанува тогаш кога ќе дојде до изумирање на клетката, кога клетката ќе остави без кислород, и тогаш се јавуваат малигните клетки. Во такви случаи
ние имавме многу случаи. Такви, тогаш одиме и со два пати по две капсули, пред доручек и пред ручек, и таквите пациенти, и тоа пак во рок од 3 месеци. Значи 4 дневно да се земат? 4 дневно да се земат капсули, а после тоа, како што викаме ние фармацутите, овие е ударна доза, а после тоа се оди на доза на одржување. Истото тоа важи и кај тие диабетичари кои што, например, диабетесот може да е главното, меѓутоа диабетичарите имат и многу слаба циркулација на долни екстремитети и горната циркулација, тогаш и кај нив препорачуваме 3 месеци два пати во денот по една капсула. Кога се работи за респираторни заболувања и обично тие се бактериски или вирусни, пак е напоменам, во такви случаи мора да се зема 3 месеци по две капсули за да дојди до тотално елиминирање и инактивирање на слободните радикали. Да не дозволиме тие слободни радикали да излезат од клетката, никој да ги уништиме на ниво на клетка, за да може да се добри респирацијата на клетката. И тогаш викаме дека клетката е здрава. Ова ми доаѓа или ме наведува на заклучок дека цело време е ова борба, се бориме за нашето здравје. Ако антиоксидантите се добрите, условно речено момци или добрите луѓе со добар карактер, овие се лошите. Може така да ги крстиме слободните радикали. Да, слободните радикали треба се лошите. Треба да се победи во таа борба за здравје. Викторија Вајт со корпорацијата International Health се бори против тие лоши момци и затоа веќе 7 години е на пазарот G132 Plus Natural, а веќе втора година е на пазарот G-Kids, G за деца. И што е најважно, во нашата веледрогерија во успоставивме систем на фармаковигиланца, тоа значи пријавање на сека ни дејства од G132 плюс Natural и од другите наши производи, и ние немаме ни една дојава за некој несакано дејство, што ни дава за право да кажеме дека е G132 плюс Natural единствен препарат. Во ова прилика сакам да не ги заборавиме и спортистите. Спортистите се карактеристична една група со карактеристична професија која што бара нонстоп тренинзи и нонстоп утакмици и да речам на некој начин се троши организмот. Во такви прилики јас топло би им препорачала да го земат антиоксидансот G132 плюс Natural, затоа што кога организмот е истоштен од физички или психички замор, тогаш е голема потенцијата на слободните радикали да се јават. И само ќе го искористам вашето присуство, утре е Светскиот ден на здравјето, 7 април. Светската здравствена организација веќе го промовираше мотото или максимата под која што следните 365 дена ќе се грижи за здравјето, а тоа е ајде да зборуваме за депресијата. Колку овие состојби во однос на менталното здравје и колку улогата на G-Natural зелено пакување тука може да помогне во однос на превенција, да не преминат во некои патогени состојби понатаму. Да, за депресијата имаше и ми се чини дека вчера излагање. 300 милиони луѓе да, во светот патат. Да, дека во Македонија е во пораз, поготово кај младата популација. Видете, брзиот темп на живот и животот воопшто придонесува до некоја појава на организмот кога сме истоштени. Меѓутоа, кога земите јак антиоксидант кој делува на ниво на клетка, која ќе се подобри респирацијата на клетката, која ќе клетката ќе има доволно кислород, тогаш не дозволува организмот да падне во некоја состојба. Зато кај тие што се под депресија, значи депресијата не бира години да се разберем, не бира години. Јас покрај конвенционалната терапија би им препорачала топло да земат јаки антиоксиданси, затоа што состојба на нервните клетки е во некое што викат расстройство. Така не знаеме, така да чиме клетката во расстройство мора да ја опоравиме. И на крај на емисијата, пред да ви се заблагодарам, да кажеме неколку аспекти и поенти за G-Kids, кој што исто така е регистриран како граничен производ, кој е неговото индикативно дејство или полена индикација, како се дозира и кои деца може да го користат, од која возраст? Значи, G-Kids-от е производ кој што го наменивме за најмладата популација во форма гранули кои се растварат во вода, како не би дошло до стварање на дополнителни стресови кај децата, кога ќе им кажете, ајде сега треба да пие сируп и тоа им е асоциација за лек и тие нормално одбиваат. И за болест. И за болести. За да не биде до таа состојба, ние го дизајниравме во облик на гранули кои се растварат во вода со специфичен и многу убав пријатен мирис и вкус и морам да кажам дека без додатоци на шекер, што е многу важно и битно за развој на зубите кај децата мали, исто како и во возрасните, децата може да го користат од 2 годишна возраст.
celo vreme do 7 godišnja uzrast, a od 7 godišnja uzrast može slobodno da počne sugisto 32 plus natural. Znači nije našata kompanija vložila u to da ima jedan kontinuitet. Znači niti mladata populacija, niti povozrasnata populacija da dojde u nekoja sostojbana patologija, odnosno da bolest. Da se znači, prevenira od malinoze. Se grižime za zdravlje to na luge, to su ta što davame akcent na prevencijata. Znači, toplo preporačujem koristenje na našite antioksidanci. Zašto vikam našite? Zato što sam ja sigurna vo nivniot kvalitet i nivnoto dejstvo, zato što sam učestvovala vo site tije istražuvanja koji se vršeni na G132 plus natural i toplo možem da im preporačam deka to je originalen proizvod, su originalna japonska formula, izraboten je vo Germanija, во Алфакапс, Аугустдорф е градот каде што се наоѓа фабриката и дека не содржи никакви бои и ароми, значи никакви додатоци, тоа се природни производи, екстракти од природни производи. И само не ми одговоривте како се дозира гекиц, дали една кесичка се... е доволна, кога да се зема во текот па, на денот? Гекицот за превенција се зема по една кесичка во денот, се раствара во вода, меѓутоа како и за G132 плюс натуралот, ако се работи за некоја патологија на организмот, да не речам болест, тогаш е дозволено да се земат и две кесички, се растварат во вода и се пијат пред доручек и пред ручек. Mm-hmm. Дополнителни информации, секако јас ке наведам уште еднаш која е вашата веледрогерија, може да ве најдат, а и сите оние деца, нивните родители и повозрастните кои што сакаат да го користат G-Natural зелено пакување и G-Kids, мора да се консултираат првенствено со својот лекар, матичен лекар или фармацевтот за индикациите и действата на овие два гранични производа. Остане ли нешто што не ве прашав? Да, јас сакам посебно да потенцирам дека еминентни стручњаци од својата област, лекари од медицинските гранки, поготово педијатри, трите топло го препорачуваат нашиот производ G-Kids, тоа се доктор Сајковски, доктор Софијанова, доктор Марина Поплазарова, тоа се Олгица Николовска, Олгица Николовска, да, докторката, тие се луѓе кои се предадени на детската популација и се грижа за здравјето на децата, а за сите оние кои што сакат да дојдат до дополнителни овај информации во врска со нашиот многу јак антиоксидант G-Kids G132 плюс натурал зелено пакување, слободно нека се обратат до нашата веледрогерија. Ние се наоѓаме во центарот на градот до италијанска амбасада и ќе добијат подетални информации за се оно што ги интересира. На крајот сакам да кажам дека топло им советувам на нашите гледачи да земат G132 плюс натурал јак антиоксидант, делува на нејзината клетка, за да делуваат превентивно. И тука ви се заблагодарувам за вашето гостување и би рекол дека како докажан професионалец, бидејќи рековте сте биле дел од сите овие истражувања, сигурно ќе се согласите дека овие антиоксиданси тоа како делуваат и на физичкиот изглед на кожата, а и на расположението. Па да, ние сега сме во фаза на изработка на една студија, дел од таа студија е објавена веќе прошлата година, каде што G132 плюс натурал делува и на она што значи кожни заболувања. Да. Меѓутоа за тоа во некоја друга прилика. Сигурно. Но како однатре, така и однатре. Так, ви благодарам абсолютно. Многу за сите овие информации кои што ги донесовте. И мене задоволство што ве представив и што зборувавме на оваа тема. Магистар фармацевт Славица Јуруковска, која што е специјалист по фармакоинформатика и воедно раководител и главен фармацевт во веледрогеријата Викторија Вајтот Скопје, беше денешна гостинка во Фактор Здравје. Тука ви благодарам на вашето внимание. Уште еднаш ви посакувам пријатен остаток од денот и ако сакате да победите во грижа за вашето здравје, мислете превентивно сега и веднаш. Пријатно и секое добро.